Цивил медија. Благодарам. Најпрво честитки за јубилејот 15 години Метаморфозис. Добро сум запознаен со работата на организацијата и мислам дека давате круцијален придонес и на темава за која што разговараме. Сметам дека ова што го правите и денес и 15 години назад особено е важно за демократизација на јавниот дискурс, на јавните комуникации. И еве денес продолжувате да ја сензибилизирате јавноста и за овој феномен за кој што денес зборуваме, а тоа се дезинформациите. Јас мислам дека овој период имаме за нијанса повеќе сензибилизирана јавност и сензибилизирани стейкхолдери, би рекол мобилизирани веќе за заедничко здружување на силите за справување со дезинформациите. Може би тоа се должи на напливот на дезинформации, меѓутоа темата толку високо во етерот не била никогаш крената. Мислам дека од почва која што преку примерот на Велес беше плодна за сеење дезинформации и за никнување на дезинформации, мислам дека стануваме почва полека која што пружа отпор кон дезинформациите. Кога викам почва, мислам на целото општество. Не знам, последните примери на себе прочистување на јавниот дискурс од одредени појави, намерни или ненамерни на фейк ньюс, покажуваат дека филтрите за кои што зборуваше и Сеат полека се создаваат на ниво на целни групи. Ќе ве потсетам на два примери тазе. Едниот, не знам, дедото кој што поминал на пешачки, па се упалило црвено среде пешачки, па полицаец му пишал казна или го привел, разобличен од самата заедница на социјалните мрежи. Вториот случај со јапонските цреши кои што наводно ненајавено биле исечени, отвори сериозна дискусија во јавниот дискурс, разобличен од самите граѓани, од самите заедници, од самите групи на граѓани присутни на јавниот етер. Во ред, имаше мала интервенција и од институциите, меѓутоа ова ни кажува дека јавноста е сензибилизирана и веќе пружа отпор кон одредени извори, појави, планирани или непланирани на дезинформации. Филтрите за кои што зборува Сеат, мислам дека се сомнежот и критиката. Мислам дека е клучно да ги подхрануваме, да ги поддржуваме сомнежот и критиката и активната транспарентност. По мене тоа е клучот во борбата со дезинформациите. Сомнеш кон секој извор на информација, со цел изворот да мора да го докажува својот кредибилитет и својот легитимитет, критика јавна, отворено за критика, слушање на критика и постапување по критиките, и се разбира активна транспарентност од страна на институциите. На претходната сесија се разговараше за тоа, не би навлегувал премногу во тој дел. И се разбира постојано потенцирање на разликата меѓу критиката од една страна и лагата од друга страна. Критиката мораме да ја подхрануваме, поддржуваме, почитуваме, лагата мораме да ја разобличуваме. Во тој дел, акцијскиот план за справување со дезинформации на владата потенцирам уште еднаш дека тој план е постојано отворен документ, предлог план, драфт план. Дел од јавноста реагираше и критички и вознемирено по однос на тој план. И добро е што е така, тоа значи дека постои и сомнеш и критика. Уште еднаш потенцирам дека планот нема намера владата да се меша во работата на новинарите, новинарскиот естав, медиумите, медиумската заедница, медиумските организации. Напротив, владата има намера да си ја работи својата работа, да биде уште повеќе отворена и транспарентна, но и да соработува со сите други иницијативи кои што имаат што да кажат и што да направат на тема дезинформации. Конкретно сметаме дека како резултат на тоа што се вика го фрливме на маса драфт планот за дезинформации, се пројавија и нови иницијативи. Еве имаме веќе интензивирана активност на Советот за етика на медиумите и на ЗНМ во делот на саморегулацијата на порталите. Една од точките во тој план е токму саморегулацијата. Очекуваме конечно да излезе онлайн регистарот на портали кои што ги исполнуваат критериумите да бидат медиуми, критериуми утврдени од страна на СЕМ и на ЗНМ,
ние рековме дека како влада ќе го прифатиме тој регистар, ќе постапуваме по него, или преведено, во влада ќе може да влегуваат на пресконференции новинари од медиуми, од портали кои што ќе се најдат на тој регистар. За нас тој регистар ќе значи дека заедницата медиумска по пат на саморегулација дефинирала критериуми и самите утврдила кои се порталите кои што исполнуваат критериуми да бидат медиум. Во рамките на тој план е и стратегијата за транспарентност од претходната сесија веќе усвоена на влада, што значи дека точките од тој план почнуваат да се реализираат. Токму како што кажа Сејат. Ставање идеи на маса, нивно разговарање и потоа се разбира нивно спроведување. Следува уште една стратегија чија цел ќе биде внесување на медиумската писменост конечно во образовниот систем. Деценија и кусур години зборуваме за потребата од медиумска писменост, меѓутоа остана само на неколку проекти на неколку граѓанските организации. Имаме намера да реализираме, да дискутираме, да спроведеме стратегија за медиумска писменост со цел медиумската писменост да стане дел од образовните програми. Има тука повеќе модели, едниот начин е да се воведе посебен предмет за медиумска писменост. Во некои од западните земји има и примери каде што делови од тој курикулум се распространети во повеќе од предметите, треба да се изанализира за да се утврди кој пат ќе се избере, односно на каков начин медиумската писменост да ја внесеме во образованието. Тука исто така би спомнал дека во рамки на нашата соработка со британскиот комуникацијски владин сервис, че имаме директна соработка со британската влада, развивме протокол за кризни комуникации, кој што најмногу се однесува на како комуницираат институциите меѓу себе и во јавност во случај на кризи. Под кризи подразбираме од земјотреси до лажни вести, се со цел да поорганизирано и побрзо действуваат институциите во справувањето со кризи и со дезинформации. Тој протокол е речиси создаден, е пред усвојување, е работа на владата, работа на кој начин се координира владата, меѓутоа е една од мерките кои што се дел од акцијскиот план на владата за справување со дезинформации. Многу е важно да зборуваме и за безбедното користење на интернет. Ние во рамките на акцијскиот план се заложивме дека ќе ја кренеме темата на повисоко ниво внатре во администрацијата. Подготвуваме серија комуникацијски активности насочени кон државните службеници со цел да се зголеми нивната свест, знаење за вешто користење на дигитални алатки, од мобилни уреди, лаптопи, имейл комуникација, социјални мрежи, со цел да се овозможи безбедно користење на интернет пред се, а во таа насока исто така подсетувам дека владата изработи етички кодекс за однесување на владини комуникатори во јавност, пред се на социјални мрежи, нешто што претходно не постоеше. Тоа е кодекс кој што е различен од оној кодексот за сите државни службеници. Ова е кодекс за владините комуникатори, за луѓето кои што работат PR. Имаше забелешки на почеток за однесувањето на дел од владините службеници на Facebook, на социјални мрежи, на кој начин комуницираат, дали е запазен интегритетот, професионалната комуникација, непартизацијата во таа комуникација, за да бидеме сигурни и пред себе си и пред јавноста. Изработивме кодекс, повторно со помош на британската владина комуникацијска служба, кодекс кој што постојано го доближуваме до владините комуникатори, се со цел да се почитува колку може повеќе. Конечно, во третиот дел од моето излагање и последен, сакам да потенцирам сериозноста на капацитетите на центрите за манипулација, кои што како вирус шират лажни вести и со тоа спроведуваат дезинформирање на населението. Мислам дека во штетата која што се случува во нашето општество, меѓутоа не само во нашето, е огромна. Ние имавме примери кои што го вознамеруваа нашето население, од најави за, бегалски бранови и стотици илјади бегалци кои што ќе населеле земјава, до дезинформации поврзани со вакцини кои што може да влијаат директно врз здравието на населението.
па се до кревање на омраза и поттикнување на меѓуетнички тензии, се со цел политичка дестабилизација во земјата. Ова не е пример само кај нас, такви центри за манипулации кои што шират дезинформации постојат и во регионот, во еден регион како Балканот, особено е сензитивна користењето на дезинформации за потпалување на национални, меѓунационални чувства, на омраза кон другиот, кон се што е различно од она што сме ние, и тоа се разбира дека може да води онаму каде што никој не би посакал. Кога станува збор за светот или за глобалните трендови, морам да потенцирам за капацитетите и софистицираноста со која што тие центри на манипулација настапуваат. Под напад се особено демократските влади. Мислам дека целта на една од целите на тие центри за манипулација е токму затворање на владите и на општествата. Оние влади и општества кои што одлучили да тргнат по патот на демократијата, на транспарентноста, на отвореноста, да се уплашат и затворат. И мислам дека тука ќе биде нашата борба. Дали ќе успееме да дозволиме дезинформациите да не затворат, или ќе се бориме и ќе останеме транспарентни и отворени. На оваа тема сакам да соопштам еден тазе пример во кој што е засегната и владата, каде што центри на манипулација со сериозни напади врз демократијата повторно има интеракција и со нашата влада. Имено пред неколку дена разоткривме хибриден напад врз кабинетот на премиерот, при што беше злоупотребен идентитетот на младата екоактивистка Грета Тунберг. Преку употреба на официјални брендирани имейл канали, значи преку навидум официјална комуникација и официјални телефони кои што личеа како да се телефони и имейлови на тимот на Грета Тунберг, преку македонско дипломатско представништво беше закажан и реализиран телефонски разговор со премиерот Заев, при што лицата кои што го водеа разговорот успеа да се представат како Грета Тунберг и незиниот татко. Разговорот се оствари пред неколку дена, а одредени делови од него на премиерот му се видоа сомнителни. Премиерот одлучи да го истера разговорот до крај, со цел да се разоткрие сомнечето. Веднаш после завршениот разговор ги направивме сите проверки за верификација на идентитетот на соговорникот и сега со сигурност можеме да кажеме дека разоткривме хибриден напад врз кабинетот на премиерот. После разоткривањето стапивме во контакт со семејството на Грета, ги известивме за сите детали, ги известивме дека ќе објавиме во јавност, токму сега го правиме тоа, а оттаму добивме одговор дека и тие се вознемирени од ваквите вести, дека ќе пријават за злоупотребата кај соодветните органи и дека се многу благодарни што сме ги информирале и дека сметаат дека веројатно ова не е првиот случај. Овој случај на хибриден напад е многу пософистициран од случајот со руските бранкери, бидејќи станува збор за користење на злоупотреба на идентитет на светски позната млада активистка, користење на нивните официјални канали во комуникацијата, односно користење на брендингот на нивните комуникацијски канали со цел да се спроведе измамата. Меѓутоа, мерките кои што ги презедовме и нашата внимателност ни помогнат да го разоткриеме и да го разобличиме случајот. Очигледно дека центрите за манипулација користат скапи и софистицирани ресурси кои веќе имаат капацитет да злоупотребуваат идентитети и на глобални светски познати личности. Реков дека ваквите хибридни напади имаат за цел да влијаат врз затворење и страф кај демократските влади и кај демократските општества, меѓутоа ние нема да престанеме да бидеме транспарентни и отворени. Ваквите напади само ја зголемуваат нашата внимателност и мерките кои што ги преземаме во справување, меѓутоа потенцирам на нивната софистицираност и алармирам пошироко за потребата од голема внимателност во јавните комуникации. Сакам да повторам дека владата ќе остане и отворена и транспарентна, без разлика на ваквите софистицирани хибридни напади врз демократијата. Ви благодарам. Благодарам многу, Маријан.
На кратко, само пред да продолжиме со Владимир, ќе злоупотребам позицијата на модератор на оваа сесија за дополнително прашање за ова што сега кажавте. Прво, кога се случи ова, значи кога беше самиот напад и дали ги идентификувавте напаѓачите, дали тие се поврзани со оние што го извршија претходниот напад, односно со пранкерите од Украина? Пред неколку дена спомнав, значи буквално пред неколку дена, и проверката траеше неколку дена и од вчера веќе имаме јасна потврда на разоткривање и разобличување на целиот случај. Не сме сигурни дали се поврзани, бидејќи веројатно времето ќе покаже, ќе видиме дали тие ќе преземат некакви дејства. Ние нашите дејства веќе ги преземаме. Имате некаква индиција кој стои за тоа? Не сме сигурни дали се поврзани со руските пранкери, меѓутоа дефинитивно станува збор за центри за манипулација кои што имаат проблем со отвореноста и демократичноста во нашето општество. Цивил медија.